Несогласувањата во владината коалиција СДСМ ДУИ прави неизвестна судбината на носењето на неколку закони. Дека односите во парламентарното мнозинство не се во хармонија, говори изјавата на спикерот Џафери, кој му се спротистави на претеникот на СДСМ Александар Кирасовски за намерата да свика јавна расправа за измените на изборниот законник. Деловникот не познава активност јавна расправа. Добро, ако се реши јавна сега. Дискусија? Па јавна дискусија треба да има по првото читање, а скратена постапка, првото читање, одлучување за потребата на законот. Кирасовски со одговор кон Џафери на Фейсбук, обвинувајќи го дека се обидува да спречи јавна расправа за нов изборен модел од за него непознати причини. Уште веднаш можам да констатирам дека истите се недемократски, ограничувачки од тесно партиска природа. Останувам на ставот дека јавна расправа треба да има и ќе има. Независно дали истата ќе се одржи во собраниската сала, во холот на собранието или можеби некоја конференциска сала надвор од собранието, напиша Кирасовски на Фейсбук. Во ДУИ воздржани дали нивна подршка ќе добие новиот предлог закон за јавно обвинителство што го подготви Министерството за правда. Го имаме предлог законот, но дали ќе го поддржиме се уште не сме одлучиле. Вели висок функционер на ДУИ кој како причини за тоа што се уште немаат став, ги наведува недоразбирањата меѓу владините партнери, но и обврските на невисокото партиско раководство околу предстојниот конгрес. Од СДСМ очекуваат подршка од ДУИ во собранието, бидејќи тие и понатаму се дел од владата. Тој предлог би дошел како предлог на владата. За да дојде како предлог на владата, прво треба да помине на седница на влада. И како предлог кој што дојде од владата помина на седница од влада, значи има подршка и од ДУИ како политичка партија, коалиционен партнер на ова, на нас или коалиционен партнер во оваа влада. Односите меѓу СДСМ и ДУИ особено се затегнати откако интегративците ги блокираа измените на изборниот законник со поднесување на над 5000 амандмани.